И покрај вклучениот црвен аларм за коронавирусот на територијата на Велес, сѐ уште голем дел од граѓаните не ги почитуваат основните мерки за заштита. Ова го констатиравме од секојдневните известувања на Секторот за внатрешни работи Велес. Како што известува портпаролот Верољуб Додевски, во текот на изминатото деноноќие за непочитување на уредбата за носење на лична заштита евидентирани се 49 лица, од кои 32 во Велес, пет во Кавадарци и 12 во Неготино. Против овие лица ќе следуваат соодветни мерки. Казната за неносење маска е 20 евра, но доколку се плати веднаш или во рок од 8 дена, истата се преполовува и изнесува 600 денари. Инаку, на 5 декември од 16 до 22 часот, на подрачјето на СВР Велес била спроведена акциска контрола на возачи кои што управуваат возила под дејство на алкохол, при што биле констатирани пет прекршоци. Против сторителите ќе бидат поднесени соодветни пријави.